во соработка со првата детска амбасада во светот Меѓаши и низ консултации со професионалните медиумски и новинарски здруженија, подготвени се препораки во вид на апели до медиумите кои што се подпираат на меѓународните кодекси и релевантни документи во оваа сфера. Во иднина, овие препораки ќе послужат како основа за надградба на етичката рамка и кодексот во однос на известувањето за овие прашања и теми. Кога станува збор за децата и за младите, ние мора да бидеме исклучително внимателни. И тоа не само кога имаме вакви ургентни состојби, туку и во целокупното известување кога се однесува и на било какви активности кои што ги покриваат медиумите. Младите и децата недоволно се застапени секогаш како група кога зборуваме за професионалното известување. Морам да кажам дека новинарите ги доживуваме како партнери и тие ни се партнери. Сме имале многу случаи каде што новинарите влегле во истражувачка сторија, но стигнале до одредени административно-бюрократски бариери каде што не можеле да дознат нешто повеќе околу некои случаи кои за нас биле многу индикативни, проблематични од аспект на откривање на вистинските сторители или пак затскривање на сторителите, или пак нефункционалност на системот во дефинирање на одредени состојби за да не се повторуваат. Јас сум многу задоволен што еве се носат препораки кои се надевам дека ќе поморат во работата на нашата комисија. Исто како што ни помогна и насоките кои што пред некој месец ги за изјаснување на онлайн медиуми, кои што пред некој месец ги донесовме. Ние во нашата пракса до сега имаме многу случаи на кои што занесуваат на малолетни лица и до сега го користевме кодексот на новинари, но сметам дека сега уште попрецизно и по многу полесно ќе можеме да ги разгледуваме новите жалби што се внесуваат, кои се поднесуваат во поглед на заштита на малолетниците. Би сакала да напоменам дека колку и документи да се донесат во смисла на пораки, препораки, иако овие се повеќе пораки до општата јавност и до медиумите, па макар еве да ги наречеме и кодекси или принципи како сакате. Мислам дека свеста и постапувањето, односно свеста треба да се зголеми. Драго ми беше дека во еден така посеопфатен и поинклузивен процес на разговори и на дискусија, кој што беше подпомогнат, се разбира, во рамки на проектот со поддршка од делегација на Европска унија, всушност ние успеавме да се слушнеме меѓусебно. Ја сакам да укажам дека саморегулацијата и тежнењето за почитување на професионалните стандарди и етички норми на некој начин не треба да се доживува како битка меѓу новинарските асоциации, новинарските здруженија, медиумските институции и така натаму од една страна и новинарите и медиумите од друга страна, односно мислам дека создадено е тоа чувство кај поголемиот број на новинари и на медиуми дека ние како да нападеме, а тие како да се бранат. Значи, идејата ми е да им укажам на новинарите, на медиумите дека не треба да не доживуваат како еден вид закана, односно ние не сме суд кој казнува, ние сме етички суд. Те препораки, 10 до сега на број, тие се донесени врз основа на веќе постојачки норми, дали во етичките кодекси, дали во конвенциите меѓународни, дали во законите што ги уредуваат правата на децата. Наместо да се трша по сензационализам, добро да се застане, да се размисли која информација е осетлива и да се размисли како тоа се прави. Не е никаков проблем да се застане еден момент и да се размисли што се прави. Иначе, знаете, ние што работиме посебно во телевизиите, кај што морате да имате слика и која разговараме, што да се објави, што не, можни се грешки. Наистина се можни понекогаш во монтажа да не се замагли некое лице и слично, и тоа мора се настојува да се почитува, нели, да се почитуваат овие етички стандарди. Ова е, нели, само почеток. Ние ги надоградуваме сите тие, нели,
вклучително и кодексот со насоки и овие препораки, и сметам дека може само да придонесат кон професионален пристап за нели кон информирање на јавноста, кога станува збор нели за јавен интерес. In the virtual or in the real world, the rules are the same. Be media literate. Media Literacy Days for children and young people from 22nd to 29th of November. Learn more at www.mediumskapismenost.mk.